Стимани гледачи, добар ден, добре дојдовте во ова попладневно издание на емисијата Очи во очи на телевизија 24 со мене и со Мухич. Кој во што верува, кој во што не верува, се сомнева или дали воопшто врз основа на верување, увереност или може би нешто трето, но она за што зборувавме денеска во емисијата во тек, токму околу вистините, верувањата, невистините, што е што за кого, заврши со еве епилог во собранието, имено се изгласа законските измени за изградба на автопатите од коридорите 8 и 10Д. И тоа е те сега за сега барем како поглавје или фаза од овој проект завршена работа, ќе видиме како тоа понатаму ќе оди. А пак да видиме денеска што мислите како ќе се развива она што во моментов се случува, а всушност работната група за уставот еве конечно ја отвора дебатата за содржината на амандманите и промените во преамбулата. Работат во моментов некаде за по 17 часот, што значи некаде и токму за во централниот дневник е можно да има и вклучување или како и дај да има информации околу исходот на денешната седница, односно дебата, која, впрочем, ете како и поднос на темата која ја дискутиравме во тек, се сведува на тоа да се убеди или разубеди едниот, односно другиот, да се увери во исправноста, другиот да се увери во исправноста на она што едниот го застапува. А конечно, дали епилогот, како што кажав, се базира токму на верувањето, неверувањето или на нешто друго, независно тоа кој колку кого се обидел да увери или разувери, е друга работа, но како и да е, макар ете како процедура е дел и од ова работна група во која токму на седницата се дебатира, се уверува и разуверува и дали некој ќе се увери, разувери, ќе поверува или нема да поверува, токму околу она што треба да се прави со уставот. А во таа насока премиерот Ковачевски порачува дека работната група има обврска да ги подготви измените на преамбулата на уставот согласно преговарачката рамка и додава дека тоа е обврска која е императив и нејзина основна работа. Од друга страна, пак ВМРО-ДПМНЕ порачува или еве нејзиниот лидер Христијан Мицковски дека воопшто да не се почнува со процесот затоа што тој ќе завршел во Кьорсо как, ништо не менува, вели велат од ВМРО-ДПМНЕ, тоа што работната група само ќе достави предлог за отворање на уставот, а потоа на уставните амандмани ќе се работи во собранието. Односно, ВМРО-ДПМНЕ ќе гласа против иницијативата за уставни измени, ништо не ја поместува позицијата на ВМРО-ДПМНЕ, што и да се смени, ВМРО-ДПМНЕ пак ќе биде против уставни измени. Така да, еве, и ние сме повторно околу сета таа работа околу уверување, разуверување, потребата тогаш воопшто и да се зборува или да не се зборува, ако секој си ја држи својата страна. Но како и да е, реков, барем во тој дел како што одат нештата, имаме дебата во работната група по оваа насока, а имаме пак и исто така и денеска во насока на тоа некој да поверува или да се увери и преку посетата на демократскиот сенатор на САД Крис Марфи, кој е во Скопје и ги повика пратениците да гласаат за уставните измени, да ја отворат можноста за членството на земјата во ЕУ. Дополнително пак и додаде, не само дека ги повика, туку и додаде дека во спротивно, затоа велам дали треба да се поверува или да се увери или разувери, именно
дека во спротивно неусвојувањето на промената на Уставот ќе се одрази и на односите на Северна Македонија со САД. Цитирам, сакам да бидам јасен и за влијанието што ќе го има врз односите со САД, ако Северна Македонија тргне по друг пат, ако одлучи против овие уставни измени, тогаш ќе се тргнеме од патот кон ЕУ, а ќе биде и многу загрижувачки чекор за членките на НАТО, оние кои што сакаме да ги браниме врз основа на нашите вредности. Има и уште, но доволна е поентата и онака дали нешто ќе смени да ве увери или разувери, веќе е и ирелевантно ова доволно ете. Кажува дека секој со своите уверувања, ете, ниту може опозицијата да ги разувери нив, ниту власта, а се чини ниту власта пак да ги разувери опозицијата, но сепак ќе се дебатира. Па што очекувате од сето ова? Денеска е, значи, сепак конкретна активност на оваа работна група, во која токму, откако беше и изгласан и деловодникот и почна со работа, конкретно, еве, денеска дебатира веќе и околу содржината на аманманите, односно промените во преамбулата. Тоа е денешната тема, 6091 924 и 6091 925 се телефонските броеви на кои можете да се јавите, да дискутираме и се надевам дека разговорот ќе биде сепак или ќе разговараат оние, а и ќе не следат оние во голема мерка кои навистина размислуваат и кои ќе може самите да си го донесат заклучокот без барања, без повикувања да се прави ова или она, токму она што треба да се наметне како логичен след и резултат на разговорите, а тоа е оној заклучок до кој заеднички треба да се дојде со заедничко дискутирање и дебата. Така да се надевам дека барем тука ќе остане во оваа емисија или ваквите емисии, односно меѓу јавноста, можноста да од разговорите сепак нешто заклучиме, затоа што тоа е и начин, впрочем, и да напредуваме, да еволуираме и да се прилагодуваме на настаните. Токму следејќи ги настаните, како технолошкиот развој и слично. Ако се држиме на своето стојалиште, тогаш ќе бевме во камено доба, се уште. Затоа што тој што е уверен дека каменото тркало е најдобро, ке си го турка и понатаму каменото тркало, наспроти уверувањата дека има подобри начини, полесни како да се направи тркало. Ете, затоа е битно да се дискутира, да се размислува, да се донесат заклучоци, затоа што тоа е единствениот начин само и да се напредува и да се има конкретни резултати. Другото е, велам, само да, повикување, барање и се она што, ете, како што вели и премиерот Ковачевски, обврска. Измените на преамбулата се обврска. И тоа е воредно, затоа велам, нема што тогаш да дискутираме ако е обврска. Ако се дискутира, се дискутира за да се дојде до некаков заклучок. Да видиме каков заклучок имаме ние. Добар ден, повелете. Добре. Да, се слушаме, повелете. Добар ден. Поздрав до вас, повелете. Добар ден. Вака, во врска со двете теми, ќе бидам краток, вака ќе. Значи, нарушени се сите, како да кажам, законски норми во нашата држава, во Република Македонија, затоа што не се применува ни уставот, ни законите, посебно во овие двете теми што беа околу изградба. Да. Да. И ја мислам дека нарушен е нашиот закон за давен систем. Толку во ова, меѓутоа, ако во врска и со овие двете сабајлесните, да речем, сабајлесната емисија, беа изнесени, ја морам, мислам, не на нешто да некого како да кажа, го бранам, али сепак морам, еден
redni što se javija, beše, kako da kažem, beše na izveselene zbor, što ne mi se dopada. Ne, to ja, Povrska su, evo se, ja su predsjedatel na najgolemata, na Vamarot da pamane. Profesorot, da. Da, dobro. E, svega, Mickovski, ova sakam da kažem. Dva pati smo se sretnali su profesorot, a ne su mišljeni na nje, a ja sam, da rečem, ja sakam tatkovinata, Republika Makedonija. Dva pati smo se sretnali. To je to na planina, na vodno. Aha. Na vodno. Tak. To je se vraća, dva, tri pati, da, pa, se vraća od vrvod na vodno, a ja sam, da rečem, ne biće star planinar, da ne se hvala mnogo, ja odam na gore. On se vraća, odi, ja se vraćam. I tako, dobro. Mnogo, kakav introverten čovjek, mnogo, ne znam što je profesor, vaka, dajem ja sve. I to je toku, ne. Tak, vi blagodaram, ve pozdravujem, no, ete, prodolžete da odite po planinite, to je pak ubav znak, i site koji se dvižat po planina i vo priroda. Dobar den za slednji odgledač, povelite. Dobar den, Iso, počit mnogo mi je žal, što deneska ne možem da dobijam vo prethodnata emisija. Aha, evo. I vednaš da kažem podrška, evo, vo stilu na Tači, do smrt, na tebe i na celata emisija, to je jedno. Tora работа. Da zamolam čovjekot, nećem da ga nerviram, da kaže barem 5 duši od istočna Makedonija što se kriminalci, ako se kriminalci. Mm-hmm. I ne, i da ne pljuka otrov, pošto reakcija beše od jedan gospodin posle toa, da ne bidam krivo shvaten, ja ne sam ni advokat, no imam prijatelji. I ja živam i vo Skopje, živam i vo Mavrovo, živam i vo Debar, i živam i tamo. Jasno. I cijela Makedonija je moja, od istočna Makedonija, za žal imam i 40 godišnje iskustvo, žena mi od tamo. I da ne komentiram, za da ne privlječam vnimanje, odnosno revol. No, pošto ga znam o stite raboti što se slučiva tamo, da, samo da go zamolam, neka kaže pet prijatelji što napravile, a sigurno napravile za istočna Makedonija kriminali i sve drugi raboti. И да внимава за тоа што пљука отров. Друго во врска со темата, работната група за уставни измени дебатира и би сакал, и ги замолил, пошто како дел од народот, кој што имам и фамилија и никому не сум дошол, под килија не сум, што следи освен бугарите и посебно за бугарите, што следи од кога еве ќе се прима, односно ќе се запишат во... Имало и други чекори. Затоа што повторно да не има страници по 200 страници да фали и од тоа што го подпишат. Так. И благодарам многу и сте на Иво. Ви благодарам и вам, ете. И како потврда во прилог на тоа дека имаме разум, имаме разумност и токму во таа насока дека многу е лесно ако поединечно видиме одстапување релативно, да речеме, генерално неразумно, многу е лесно да се направи проблем. Затоа и во емисијата во тек спомнав. Сепак, најмалку се две страни. Дали втората страна ќе биде катализатор која тоа ќе го амортизира, смири, или само ќе го разгори дополнително? Ако го имаме тоа што денеска на вистина го акцентираме, а тоа е потребата од разговор и од диалог, тогаш е јасно дека и проблемите кои постојат, секако, на било која основа, треба да се решаваат помеѓу двете страни. Но ако има желба, ако има разум, јасно е дека и одредена реакција е резултат на одредена акција. Значи, има и кај едното, и кај другото, не е само причината едната условна страна, колку и велам да звучи
грубо, за било што едната страна политички и така натаму, не е алузијата конкретно нешто. Така што, ако имаме разум, а еве имаме, тогаш не може да ги генерализираме работите. Ете, чисто апелирам во таа насока да не се подпаѓа под поединечни, да речеме, ете, несоодветни изразувања или генерализирања, затоа што имаме како од едната, така и од другата страна, навистина разум. Еве, ова се прилики да слушнеме разумен разговор, но и прилика последниот гледач во емисијата во ТЕК. И тоа е доволно за да превладее она што треба да не насочи во разговор, во дискусија и доаѓање до решенија. Повторувам за било што, значи, не етнички, не политички, туку за било што, соседски, фамилијарно. Добар ден, повелете. Добар ден. На сите, поготово те. Благодарам. Вчера многу, така ми беше тешко, кога еден од комшиите наши тука, кога се јави, кога рече дека за Голи Оток, па тоа биле така, па тоа отишле таму за да издадат од кога отишле таму да ги научат што требало, како требало. Сакам да го кажам да биде како дедо ми што беше, ништо повеќе, само еден месец нека биде, а после тоа на сон нека му дојде и нека ни каже дека било така како што кажуваше. Ништо повеќе од тоа. Меѓутоа, другото, зашто се толку нашиве да ги речам македонци? Не се македонци кои кажуваат такви лоши работи за нас. Како да речам? Диме и да не ги зборам сите други. Се што е лошо тука, се за нив изгледа нормално, се е како што треба. Од каде да почнеме? Од ТАП на времето, дали беше добро кога ги утепаат луѓето со автобусите? Дали беше добро кога ги утепа во Тетово? Дали беше добро со докторката што беше, а докторката, сестрата што беше во Демар, што ги продава како органите како да е на Бит пазар? Дали е добро со луѓето што се од Физбора? Дали се добри луѓето од рак што не може да взимат лекови? Која работа од сето тоа е добро, а за нив се е како што треба, се е добро, се е сувор. А бе, Лјупче, например, сто пати сам кажува што се им прават на суд, за него е се тоа нормално, се тоа нормално, се тоа добро. Добро луѓе, зашто не го јас разбирам? Ништо повеќе од тоа дека треба за ВМР или не знам што. Меѓутоа, во моментов, како што се сега, овие, ѓаволиве, па не може полошо од тоа да биде бе луѓе. Дали може? Јас мислев кога го немаше Зајко, мислев дека тој најглуп човек што постои. Меѓутоа, овие други ве, па тој го злато ве, камо да се тамо такви злати како него, па тој го алфам. Само ќе ве поздравам сите и прости за прошу. Ве молам да се вратиме на темата. Темата е јасна, не е анализата ниту на една, ниту друга страна, па ниту поединечно политичките фактори, партиските. Туку токму она во што треба да се најде консензус помеѓу сите тие политички фактори, какви и да се. И затоа сега да правиме паралела, кој е каков, прво ниту е темата, ниту ништо не придонесуваме да видиме каде ќе одиме, за тоа што не уверуваат дека стоиме заради наша вина, односно заради тоа што ние треба да повлечеме потек. Вратата на ЕУ е отворена, ние треба да се придвижиме. Ете, тука се тие фактори кои треба да го направат, односно политичкиот консензус, двотретинско мнозинство кое треба да се постигне за уставните измени. А било која, велам сега, релативизација, овој или оној, впрочем, и самите тие ја прават, дали едни или други, и независно кој е на власт, кој е во опозиција, во тие меѓусебни препукувања, вие сте правеле, па и вие сте правеле. Што доаѓа, што всушност оди во прилог на она што кажав дека, како и да го свртите, вистинска опозиција, вистинска спротивност, различност немате, имате конкурентност. Вие правевте и вие правевте, па исто правите. Значи, немате различност, имате конкурентност, кој ќе го прави повеќе тоа или подобро. Тоа што не треба да се прави. И во тоа е надпреварот. Вие правевте повеќе, вие помалку или повеќе. Но затоа да се вратиме на темата каде што токму тоа двотретинско мнозинство, тие фактори треба
ili nema da go obezbedi dvotretinsko to mnozinstvo, za koje gledate veke sega vo izminatijov period konkretno ni se ukažuva дека и ќе биде доведена во прашање, значи како и најновото еве со демократскиот сенатор Крис Марфи од САД, дека ќе биде загрожувачки чекор за НАТО сојузниците ако нема уставни измени. И дека ќе го ја прочитав изјавата и на почетокот од емисијата, дека ќе има влијание врз односите со САД. Значи, сега гледате една глобална импликација. Сега не е веќе сакате, не сакате во ЕУ. Туку нема уставни измени, односите со САД, НАТО и така натаму. Не е само па добро, останете си, а бидете во НАТО. Се проширува тој, гледате, тоа укажување на последици, бројот на последици евентуални, сега тие конкретно го кажуваат. Стои тоа, вратата е отворена, ве чекаме, но не е сега, ајде изберете. Туку, а ако не изберете, тогаш ќе има и ова, и ова, и ова, негативно. Е, затоа е битно, велам, да се насочиме токму во таа насока, да се разговара трезвено и да се апелира токму на тие чинители, да се избере вистинското, не да го држи секој своето. Повелете, добар ден, да не одземам време. Добар ден, Исо. Поздрав, добар ден, повелете. Знаете што? Точно ќе се задржам на таа Америка. Еве зошто. Некако како да ми оправдувате, меѓутоа, ај вака да се присетим. Да, кој, зашто оправдувам? Чекај, ве молам. Да, слушам. Ве молам, Исо. Ве молам. Не сакам никого да вредјам. 140 земји не признаја под уставно име. Кој ќе сметаше на Америка под уставно да не прими? И сега таа истата Америка, гледајте што ни прави. Нас да не притиснела да се со бугарите. Оти нив ни притисни. Кој е виновнико? Луѓе, разберете, македонци. Разберете, таа Америка не растури. Таа Америка е за голема Албанија. Затоа ова ни го прави. Кој ќе и речи на мечката да не го јади зајако? Ова е јавно од Америка. Јас сум згрозен од тоа НАТО и Америка што ни го прави. Зошто не притисни Бугарија? Зошто нас велите да велиме да не притисни, па да не се влезе во Европска Унија. Па тогаш дајде да се пишиме сите албанци и да си тераме нека си албанскиот јазик, ај да не се оддалечувам во тоа. Тоа му го дозволи ВМРО и СДС. Од прво, мојето мислење. Зашто ве? До кога та ќе не прави Америка? Будали, што треба да не направи? Па нека не прекрсти Бугари и готово. Јавно нека каже Америка, вие сте во Македонија, сте Бугари. Македонците, вие сте бугари. И мора да бидите бугари. Уште полесно ќе ми биде, ако ја кажи вистината. Уште полесно, мене лично, ќе ми биде да ја кажи вистината. Ајте, ве болам, ќе запреше некој Америка под уставно име да не признај. Не призна 140 земји, па ќе речам. Не може појќе да се трпи ова. И ако ВМРО ова го стори, ја не знам појќе што да размислам и не ќе да се гнасам. Срамота е колку треба да бидеме притиснати. Колку? Так, ви благодарам, ви поздравувам. Добро, можеме да дискутираме и за тоа, ако сметате дека станува збор за ултиматуми, дали ние тогаш се согласуваме на ултиматуми како држава? И дали треба тоа да го правиме? Ако е тоа, ако тоа така е, ве велам се доживува. Добар ден, побелете, да. Добар ден, Исус. Поздрав до тебе. Да. Благодарам. Е, па еве, ова се надоврзува на она вчера за индијанците, што го кажа. Така им кажа и на индијанците, ако не влезете во резерват, ќе ве потепаме. И, значи, идете, се покажа вистина. И сега, на што ми асоцираат и тоа вие работи, Ненецо, која ги слушам? На зборот предавство. Некој филозоф рекол, предавство се прави од далшин. А кукавиците прават за да се спасат себе си. А во македонскиот дигитален речник, постои избор веле предавство, то значи предавство на својата нација, на својот народ. И русите го сменија уставот за веле предавство, воведоа доживотен затвор. А зашто тоа? Па ќе ти кажам една вистина. 1709 година русите се бореле со османлиите. Против и Шведска исто била со османлиите.
некој украински војсководе со 5000 војници бил со русите, па после пребегал кај шведјаниве. А Ромо која изгубиле битката, тој ја дувнал кај турците, предавникот. И царот Петар Велики исковал не знам колку ордени за овие што биле храбри војници, и исковал еден орден, го нарекол орденот на Јуда. И тој му го пратил на тој Иван Мезапа, украинецу. Е сега, што мислиш, колку двакви ордени на Јуда треба да се исковаат кај нас, а колку од овие другиве? Еден од тие што се за храброст би го дал на госпоѓата што го доби случајот во Страсбург. Она што таа го доживеа и како се однесува сега храбро и понатаму не се предава, едниот медал би го дал за нејзи. Да има повеќе такви во Македонија, нема вака да ни претат и нема да ни се случува ово што ни се случува. За жал, жените се поголеми мажи во Македонија испадно. Благодарам и поздрав. Да, ви благодарам и поздравам. Во прилог на ова што го спомнавте вие, да го засилам само, не е само Русија, значи велепредавство генерално секаде, но да не одиме, ајде, со помалите земји, едноставно, пандан на Русија, токму Соединетите Американски држави, не само пандан по големина и моќ, туку и по спротивност, значи нешто друго. Како и да е, спротивни се. Не навлегувам која е, ова е по-доброто, она е, зато велам, не е идејата, ниту никога се обидувам, некога не сум се ни обидувал да убедувам. Значи, дискутираме, па ставаме информации на маса податоци и сосема кратко, значи, не е само Русија, подеднакво и во САД, околу велепредавството. Од, не знам, ако сакате наназад, не мора повеќе, но наназад пред 50-60 години, шпионите, двојните шпиони за Советскиот Сојуз биле на вистина сериозно казнети во САД, како што и во Русија, и екзекуција имала. Па се до најновите, да речеме, не знам, случаеви, Асанж, Сноуден и така натаму, далеку дека благонаклоно се гледа на тоа. А затоа ја спомнав намерно, затоа што двете, затоа што он што за едниот е страшно велепредавство, за другиот пак е нешто спротивно и обратно. Така и тука имаме нешто во мало, таа спротивставеност, но екстремна спротивставеност, гледате. Не е ова да дискутираме за некои нијанси, како да го подобриме нештото, за што генерално се согласуваме. Добар ден, побелете. Добар ден. Па да ви кажам право, ја не знам, ако ВМРО, значи, направи, биде таму и но уопште не мора да гласа. Ако биде присутен, ја мислам дека ВМРО више никој пут нема да добие. Бидејќи народот многу е огорчен. И се знае, ја не знам, овие политичарите во параноиаме која живеат, не знам, или нас не терат со сила да веруваме на нешто што не е така. Значи, ова е неко, со присила. И сега Америка, па Америка, вите не знае каде што да застане и како да застане. Значи, прво бевме, ајде, Европа, као не, као ова, ова, уста, ваму, таму, што ти ја знам, Бугари, сега веќе апла се гледа кој стои го позадина. Јас многу пути реков дека не се во прашање Бугарите. Они се уценети од други, сите знаеме од кого се уценети, и така да мора и они да завршат. Па видите вие, Ципрас не формира влада. Ајде да почнеме од каде, ја више не знам. Бугарија нема влада. До каде доаѓаме? Што остануваме уште ние и Србија? Видите што се случува во Србија сега со Вучич? Ја не знам, уопште не сме само ние. Значи, овдека околу нас све е како што не треба, не како што треба. И не, како ние да реагираме? Ајде. Видите нигде, еве го Ципрас, еве Бугарија, еве Србија, еве Македонија, идеме. Значи, ја не знам овдека нешто што се случува и ова, кој го прави, меѓутоа сите знаеме кој го прави. Значи, Америка не може да престане, значи, целиот свет го изруши, еден куп народ тоа НАТО испотепа. Америка колку греови на душа има. Значи, колку држави, колку народ, колку луѓе погинава од таа Америка, сег дека војни направи све и сега се заврте овдека на нас. Па не можам ја да сватам, не знам, ништо не може да и се удоволи. Значи, она цел живот така да живее на грбот на тугиот народ. Буквално така доаѓа, ако човек малку повеќе размисли. Значи, не знам, ја интересира таму, она гледа тој лагоден живот, а од каде ќе си надомести и ќе си земе, тоа си е, значи, од надвор. Благодарам, поздрав до вас, повелете, добар ден. Добар ден и со поздрав до тебе и до редакцијата. Повелете, поздрав.
Pa prethodno diskutirao za ekonomska tema i da ti kažem po prijatno mi je otkoliko za politička mi do eve i to ke se sluči. Lično se pogodi nastanu u ova vreme pa je ete, da, neophodno. Da, vorete, tema ta je voret, mislim, dosta aktuelna. Da, da. Ustavnite promjeni spored mene treba da se slušat i ne treba da slušam bilo od kogo deka treba narodot bil protiv toa. Опозицијата, ВМРО ДПМН се горде со анкетата на ИРИ, во која 74% и се од народот за влез во Европа, 23% се против. Значи, имаме поддршка и од надвор, тоа се од 27 европски земји, плюс Соединетите Американски држави, плюс НАТО. Многу го напаѓаат НАТО, и тоа јас ке кажам, со влезот во НАТО ние добитме и стабилност, и безбедност, и сигурност. Црквата ни е доби автокефалност, јазикот во Грција официјално е признат, Фронтекс е подпишан на македонски јазик. Значи имаме привилегии и мислам дека оваа работна група треба да продолжи да работи со тоа што сигурно во таа работа треба што се вклучи опозицијата, макар и да каже дека не се согласува. Или ќе каже своја варијанта, али да го каже своето мислење. А тие вака сега бойкотираме, не признаваме ништо. То не води никаде. Ние изгласавме со рамковниот договор граѓански модел на уставот, односно граѓански модел на државата, и ние така и треба и да продолжиме, затоа што тогаш сите го подпишаа тој договор. Национализам слушам, меѓутоа тоа не е добро и нема да не води никаде. Останува граѓанскиот модел. Благодарам за вниманието. Поздрав. Ви благодарам и вам и затоа и кажав, радува што слушаме и го слушаме и гласот на разумот, не само или повеќе би кажал спорадично се слуша национализам. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Погледате. Еве, ова е мојот глас на не разумот. Добро. Затоа што сите овие што ја подржуваат ЦАЦА, или подржуваат промена на Устав, или посакуваат НАТО, или ги подржуваат Америка, Англија, Франција, Германија, колонизаторите на свет, сите тие што го подржуваат тоа, тоа се немакедонци и тоа се антидржавни елементи. Затоа што знаеме дека овие колонизатори каде одале заради злато, заради дијаманти, заради нафта, заради руда, а не одале да им дадат на тие тамо црнци или шарени или не знам какви или не, да им дадат добро. Тие одели со пушки, ги тепали како кучиња и еве сега кај нас дојде колонизаторска сопствеба со помош на домашните предавници. И ние не гледаме дека милиони да се губат секојдневно и во секој момент од Македонија ги снемува, а ние оправдуваме овој и оправдуваме оној. Еве во ова група за промена на уставот, нека кажат еден дека е македонец, од ЦАЦА да почнеме па натаму. И ние го подржуваме лошото, па до кога така? Па зарем не гледаме дека Македонија пропада веќе скрос во као, во солна киселина пропаднавме, ќе се распаѓаме веќе. А ние подржуваме ова, подржуваме она. Па еве 25 години некој подржуваме ова, некој она, и така, гледајќи ние еден на друг да се напаѓаме, Македонија се распаѓа. Не ли гледат дека тие што владаат со Македонија се само заради личен интерес, не во Вавровци, не во СДС комунисти. Нема, тоа било и поминало. Сега се расипани, дворични, штетни политичари. Времето оти за здрави и живи. Благодарам ве, поздравувам. Добар ден за следниот гледач. Добар ден, Исо, ве поздравувам. Благодарам, повелете. Ајде да ги кажам сега на луѓе во нешто што не знаат. Не е битно од кај ги имам информациите. Рамковните нема да влезат во устав. Малцинствата нема да влезат, само бугарите ќе влезат. Мислите ни малцинствата, хрвати, црногорци? Не, евреи... сега State Department-о, нова такво листа отвора, нема да влезат. Све е джаве, што и да направат, све е джаве. И рамковен све. Бугарите само ќе влезат. Како втор народ. 450 000 има бугарски пасош. Ако не е јасно.
Значи нема да влезат ни роми, так, ни албанци, никој нема да влезе. Тоа е сега, значи така ќе одлучат сега во последен момент. Добро, и како го оценувате вие тоа, како ќе се одрази? Ете, ако биде така. Ќе се отвори ли патот кон ЕУ, ќе има ли проблеми? Да, така? Да, ќе се отвори патот кон ЕУ, тоа бидете сигурни. Пошто ќе бидат и бугарите потиснати после тоа. Mm-hmm. Но за жал младсинствата, роми, кои да било, турци, нема да бидат внесени во уставот, ни хравати, никој. Mm-hmm. Да не се надеваат. Тоа е лажно, све е лажно. Так. Не може да имат сите права, затоа што државата не е разнесена како атомска бомба да е ко Хирошима и Нагасаки. Е тогаш сега ќе ги условат ВМРО за да гласат за уставните измени. Uh-huh. Нека само ќе биде за бугарите, за малцинствата не. Тогаш ќе се сложи ВМРО. Uh-huh. Еве, пак ќе правиме мувет, ќе видите дека така ќе биде. Так. Толку имам да кажам, и со биде ми поздравени се најдобро. Да, ви благодарам и јас ве поздравувам. Добар ден за следниот гледач, повелете. Ало? Повелете, добар ден. Ја имам различен став од овој Штипјанецов бугарофил. Добро, не е етикетирајте ме, молам. Сосема обратно. Значи, се што ќе побараат албанците и бугарите, сек им се дозволи, затоа што со државата владее ДУИ, дозволија 90 македонци да ги владеа 30 албанци, комплетно да прават што сакаат со државата, со парите, со вработување, со све. Значи, многу едноставно. 10 пратеници од ВМРО ќе ги купат со пари, да ти даат еден куфер со пари и со и ти ќе се замислиш, што никогаш у живот нема да ги имаш. Тоа е приказката. Ке им дадат, ако треба, и државјанство во некоја далечна земја да бегаат, ке им дадат куфер со пари и ке се изгласа тоа, ке се тргнат тие 20%, почнува бинационална држава Македонија, станува автоматски, бугарите се несуваат и почнува почетокот на крајот на македонската нација. Потоа ќе ја редат работата, од сите страни ќе се уништува македонскиот идентитет преку таа историска комисија, преку калето опозицијата е блокирана да го крене народот, тоа е единствен начин да се спречи тоа, да го крене народот на масивни протести, за да има предвремени избори. До другата година, за година дена, ништо нема да остане од оваа држава. Тоа запамтите ми го зборот. Значи, целата приказка е да се направи голема Бугарија, голема Албанија, да се растури македонскиот и српскиот народ, гледате што се случува на Косово. Значи, тоа е приказката. Многу едноставно. Дивиот Запад, Америка, глобалистите, сатанисти преку Америка, Америка преку со наредба на Франција и Германија, комплетно сака да уништат македонската нација и никој да не влезе во ЕУ. Благодарам, поздрав до вас, добар ден за следниот гледач. Повелете, добар ден. Добар ден. Ало? Повелете, во програма сте, добар ден. Дали сум ја во програма? Вие сте, да, повелете. А, нешто малце неочекувано. Е, па се радувам, ајде, да има и такви ситуации, да. Да не е само чекање долго, да, повелете. Јас, господин Исо, го поздравувам изгласувањето на законот за коридорите. Очекувано и потребно. Так. Само што јас никако не можам да ја сватам ова хајка и борба за спречување на нашиот пат и влез во Европа. Наместо на нож да дочекуваме се што не придвижува напред кон цивилизираните обшества, да ја зацврстува нашата државност, сигурност и идентитет, подобро сите добро да размислиме. Што ќе биде со Македонија ако не влезе во Европската Унија? И дали нема да бидеме уште посиромашни и поиспразнети? И да само што ќе добијат на цена бугарските пасоши, те повеќе и повеќе народ од Македонија ќе ги добива, ќе ја напушта Македонија, и тоа е вистинската бугаризација.
тие луѓе што се залагаат за тоа и што ја спречуваат Македонија да влезе во Европска унија, ја бугаризираат всушност Македонија. А што е уште полошо, ако и сега не го фатиме последниот влез поради нашите внатрешни глупости со застрашувањата за губење на нашиот идентитет, националната припадност, јазикот, асимилацијата и бугаризацијата, да повторам, во собствената држава, може да допринесеме и да ја доведеме нашата држава до распад, бидејќи сегашните делби ќе бидат многу посилни, пострашни. Во изолирана држава... Така, истече времето, ви благодарам. До слушање. Добар ден за следниот гледач. Повелете. Добар ден. Повелете. Морат ова да го речам. Како не им е срам на тие што подржуваат промена на Уставот? Како не е срам на Америка што се служи со закони спрема на мена мала и миролюбива држава? Зар тоа ти е силата Америко? Зар тоа ти е доблесността Америко? Ама на Америко. Ова не се случува. Бидејќи ние во 30-тинава година не покажавме ама ни тронка достоинство во одбрана на македонството. И затоа не се случува. Ќе речам, и затоа ќе продолжам, не менување на Уставот. Туку треба да се смогне сили за Асномскиот Устав да го вратиме. Како Асномскиот Устав да го вратиме? За како македонци да постоиме? Поинаку, ништо сме. Потребна ни е сплотеност, а за сплотеност треба се бишността да се победиме. Погледот да не ни е само до личното, толку и кон родот свој и татковината. Така играчка на душманите не ќе бидеме. 30 години сме играчка на душманите. И ве молам било кој, немојте да набивате за Европската унија или НАТО. Ево НАТО на кое дереже не доведе. Ти ако ни беа пријатели, сега ние Борајал че бевре, него обратното го прават со Македонија. Благодарам. Само си прават и се грижат за нивните лични интереси. Благодарам, пријатно. И благодарам и јас за јавувањето. Поздравувам. Добар ден за следниот гледач. Повелете. Повелете, добар ден. Да. Повелете. Вие сте, повелете. Да, се слушаме. Да, да, сега ќе ви кажам. Госпожата што се интересираше, како можат вака или така ке овие. Веројатно прати и филмови на телевизија, кога има за возрастни, кога има за деца. И има напомена дека оваа програма е за деца или родители, за возрастни или за мали, со надзор од родител или старател. Е, сега ние како такви, веќе сме мали, најмали, помали од маково зерно на Балкано, мораме да имаме старател, т.е. протектор. А мора да биде поголемиот брат или побогатиот. Еве ги Бугарија, Грција се околу нас. А за НАТО сите кажваме зашто како вака дека глеговме во НАТО. Глеговме дека мора да летат над нас да одат да бомбардират Белград. И шо сега, ние сојузници ќе видиме во тоа. Јас не сум против воопшто за тие работи. Меѓутоа, како народот не гледа да мениме ние Устав, да мениме и партиите на власт. Како дуи, така и СДСМ. Тие се главните подржувачи на американските планови, затоа што кај Заев најде руска земја за копање, плодно тло, ќе му успее се што ќе посадат, и така да, и онака сме протектор, сите кладилници се на Јоханес Кан во Македонија, Австрија Казинас фирмата е протектор на оваа држава и се зависи од нив. Затоа што од нив зема полицијата и плата и го прикрива до ден денес криминалот, вмешани се УЕПА, основно јавно обвинителство, основно јавно за гонење организиран криминал и корупција, згора на тоа финансова полиција, така да Арафат Нуарени веќе добива Кевична, Оливер Спасовски заед ќе добие.
Da, isteće vreme, to blagodaran pozdrav do vas, dobar den, povelete. Dobar den. Povelete, dobar den. Da li imame nekoga? Dobar Alo, den. Dobar den. Povelete, da. A vidite sega, ja se izvinuvam, znači prethodniot gledač što me nareči buverefil. Da, ukažav da ne imame etiketiranje. Tako je, tako je. Daj malko neka bude po kulturen. Nikogaš ne sam ga napadnal preko medijum i toj sam je znaje, svekoga sam mu davao podrška. Da ne bide kako indijanците. Значи, јас кажав како ќе биде процедурата. Не кажав кој е бугарофил, кој е ваков, онаков. Каква процедура се спрема, кажав. Така, така. И ќе го замолам, значи, следниот пат да спрема него. Имам почет и поштовање, се знаеме. Тој не знае со кој правим обед. Значи, немој такви работи. Тој може да се контрира со Огнен, со овој, со оној, ти реков ми речи. Прво треба да виде. 2001-а тој не знае која е била војната, кој се борал за оваа држава, кој добил метак, кој бил ранец и кој дал крв за оваа земја, кој е натопил. Малку нека се свере што зборува, значи не е културно, значи не е работа, сега ние некој да нападнеме, да го растревожиме, да го изнервираме. Значи тие ниски ударци нека ги дава на друг. Значи еве му кажувам, штипски му говорам и сака на Скопски, сака на Штипски, ќе му одговорам, значи не е убаво од негова страна. Секој има свој став на размислување. Друго, јас значи посочив како ќе се дешаваат работите и така ќе испадне. А друг, како си го тоа тумачи, како си го тоа размислува, тоа си е негова ствар. Се извинувам вака што ви одзема време и на гледачите што други сакат да дојдат до вас. Бидете ми поздравени. Да, ви благодарам, ве поздравувам. И ете, токму со тоа се потврдува. Кога немаме коментирања, оди многу поефикасно, побрзо, како ви кажале за коридорите, побрзо ќе се заврши. Ќе имаме повеќе време. Вака мора постојано гледате да се коментира. Значи, токму тоа, било какво, не како што спомна гледачот, контрирање или етикетирање, туку не сме тука за да коментираме никого, ниту, не знам, вие водителот или медиумот, ниту пак водителите вас, ниту меѓусебно. Едноставно, емисијата е платформа за да ги размениме мислењата и да дадеме информации. Во таа смисла затоа и јас, ако забележите, кажете ми, но никогаш, особено не со контрирање или нападање, или уверување, или убедување, не настапувам кон никого. Како што кажа гледачот, посочува. И јас посочувам, имам право, предпоставувам на своје слободно мислење и право да го кажам. Како и вие, и тоа е и целта во оваа емисија. И имаме право и да дискутираме околу тоа, но не да навлегуваме, велам, во лични коментари или убедувања. Да ве убедувам јас тоа што го кажавте, ама не е така, вие треба да го смените мислењето. Не, јас ќе го кажам моето или моето размислување по однос на мислењето, а воопшто при тоа не навлегувајќи во велам коментари и етикетирања. И ако го немаме тоа, тогаш кога би го немале тоа, би имале и многу поефикасна емисија и подобар резултат и квалитет, затоа што не би имало ниту потреба од дополнителни објаснувања кои по кој знае кој пат ги укажуваме и еве стигнавме и до крајот на емисијата. Нека биде, ајде за крај, може би, како и порака за некој подобар почеток, да го оставиме тоа настрана и да се насочиме токму кон тоа што е темата. Кога би се држале до тоа и не би се, велам, навлегувале во овие други работи, се би функционирало многу подобро. Не само во емисијата, туку и во општеството. Така да, мене ми е драго ако имаме добра соработка, но не мора нужно да биде. Занемарете го водителот, тоа е дел од таа платформа на која вие можете да го кажете мислењето, а ако имаме чувство на пријатност, до толку повеќе. Добре доедени сте секако сите, но ако имаете, велам, во друга насока обиди, нема проблем, видете на некој друго место, ние нема да се лутиме ако не се јавите. Ќе имаме затоа повеќе за размена на мислењата околу конкретна тема. А околу темата за која зборувавме, се надевам дека ќе има и повеќе во Централниот дневник во 17 часот. Ви благодарам за вниманието, за учеството. Останете со Телевизија 24, имајте пријатен викенд. Довидување.